The show must go on. На 22 август во 21 час на градски плоштад во Охрид прв хуманитарен солистички концерт на Победникот на Славјански базар во Белорусија. Миленикот на жирито и публиката на X-Factor. Нашиот Боби Мојсовски. Специјален гостин. X-Factorот од Црна Гора. Милан Букилич. Што ми плете златне нити око твога кревета. Повелете на незаборавна вечер. Да бидеме хумани, да спасиме живот.